Среќа е да дадеш и помогнеш на друг. Под ова мото утре во клубот Авангард со почеток од 20 часот ќе се одржи хуманитарната забава во организација на невладината 46664. Средствата од продажбата на влезниците ќе се донираат за опремување на соба за сензорна интеграција во детската градинка. Покрај парите од влезниците за оваа намена ќе одат и оние кои ќе бидат обезбедени од продажбата на експонатите што ќе бидат изложени во клубот. Изработката на овие дела е резултат на посветената работа во изминатиот период на персоналот во сите објекти заедно со родителите. Упатените велат дека од исклучителна важност е работата во ваква соба со деца кои во предучилишната или раната училишна возраст имаат одредени потешкотии во развојот. Воведувањето на сензорната интеграција како нов современ третман во работењето со нив, опремувањето на собата за сензорна интеграција ќе претставува исклучителен чекор и од огромно значење ќе биде во третманот кај децата со потешкотии во развојот, кај третманот кај децата кои што покажуваат дисфункција во сензорната интеграција, а особено значење ќе претставува кај децата кои што имаат елементи од аутистичен спектар. Техниките на третманот со сензорна интеграција се природни, спонтани, сите тие се изведуваат преку игра и во текот на третманот на детето му се нудат тактилни, проприорецептивни и вестибуларни стимулации. Хуманитарната забава е само дел од проектот Искра. Истиот предвидува формирање на центар за едукација, рехабилитација и советување на децата со потешкотии во развојот во рамки на градинката. На утрешната хуманитарна забава ќе настапуваат Хуелс и Петре Штерјов, како и велешките диџеи Флеш и Зорбитал. Влезниците, кои веќе неколку дена се пуштени во продажба по цена од 50 денари, ќе бидат достапни утре вечер во билетарата на клубот.